Дозволете ми да се придружам кон осудата на говорот на омразата против Бугарија и против Бугарите. И мислам дека тоа се разбира дека боли, се разбира дека е неприфатливо, недозволиво. Тоа е и забрането со закон, тоа е забрането и со меѓународните закони и спогодби. На крајот на краиштата, затоа и државите меѓусебно склучуваат и спогодби за добрососедство и така натаму. Неслучајно е шестиот кластер многу значаен во европската интеграција, кој се однесува на добрососедските односи. И морам сепак да кажам дека луѓето кои ќе посведочат на ваква омраза, на ваков вулгарен настап, кои се служат со омраза и со дисквалификација и со навреди, тоа многу повеќе зборува за нив отколку за нивниот таргет. Се разбира, ние не можеме да се помириме, а, да, тоа зборува лошо за него, па и баш ми е гајле. Не, се разбира дека постои закон, постојат стандарди, постојат принципи за кои ние мораме да се залагаме, да се грижиме, но мораме да бидеме солидарни едни со други, и се разбира дека, еве, ако веќе зборуваме за тоа, ако навлеземе подлабоко во бугарската политика кон Македонија, јас можам да кажам многу пофални зборови, пред се, ние сме благодарни што Бугарија е првата земја што ја призна независноста на Македонија. Првата земја во светот.